Јас сум блага душа, снимам сѐ што сакам и срам си немам на душа. Добре дојдовте на мојот канал, смеја до солзи во нова сезона со нас. Поздрав на сите шеќерчиња, добре дојдовте назад на каналот на Леви курац, десни палац, лево сметало, десно сметало. Не, what the fuck? Но нормално, добре дојдовте назад на каналот на Блага душа. Не сакам да го должам многу интро, луѓе, само пред сѐ да напоменам дека се ближиме, многу сме блиску до уште 250 сабскрајбери ни фалат до 5000 сабскрајбери. Ајде побрзо да ја стигнеме таа бројка, поради тоа што имам изненадување специјал за вас, анкета многу јака и имам giveaway голем за вас и многу други работи. Не заборавајте да ме заследите на Инстаграм, Стефан Благадуша, сите со мали, луѓе, за да знаете сѐ попрво за giveaway-от и за сите тие други ствари. Giveaway кој ќе биде многу поголем од претходниот smartwatch giveaway. А да не должам многу, Еминем, спаваш ли мирно? Денес сме тука за да ја оцениме новата песна на Бака Прасе икс Лазич, тоест тоа е Џота Фристајл, Балканска сцена 2, така да сите, како што знаеме, очекуваа многу од оваа песна. Јас сѐ уште немам слушнато, излезе денес песнава, касам само неколку часа, замислете, за неколку часа има, за околу 3 до 4 часа песнава 400.000 прегледи, што значи веројатно е стварно многу ветло песнава. Ајде да не должиме, да одиме да ја оцениме самата песна. Ра, па, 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 па. Еј, балканска сцена, колку сам среќан сада, бре. Велика Британија, Немачка, Америка се те Опа, значи, претходно, како што гледаме тука, ете KSA, Логан Пол. Сцене су мале, али балканска је велика, највеќа. Саки дан расте, види се напредак. За нашу публику нигде нема замена. Муџа боле ми му е него PewDiePie, још увек на врху, али више није сам. Искрено, не мислев дека ќе каже нешто добро за Муџа, не знам зошто имав некој таков впечаток, али свака чест. Дружили се Сербијани, институција, прешли су милион, али ту није крај. Ова наша сцена има најболе јутјубере, погледај неге видее, ако још ли си уверен, ако не знаш кој е, препоручио би стубере, колку год ти е лош дан, ту су да те усреће. Саки клип кој избаци је фул сцена крми. Карбуразери су ту, некада је цртао, сада је репер. Глиша никад јачи, 2019. Балканска сцена. Па, ајде, ова веројатно е референција балканска сцена, како што гледам. Ајде да кажеме нешто пред тоа за првата строфа. Добро, убацил неколку јутјубери, некои не толку многу големи јутјубери над 500.000 сабскрајбери, да речем, нема многу јутјубери над 500.000, еве, така ќе земеме некоја бројка во предвид. Така да ми се бендисува за почеток, поради причина што еден класичен рап си е самата строфа и супер, да видиме понатаму што ќе каже овој рефрен, ајде. Сваког дана све нас више има. Балканска. С балканска, ова ми е од некаде познато. Да, уствари, ова е текстот од неговата претходна песна Балканска сцена, што е она: „Сваког дана све нас више има.“ Тоа му е уствари тоа, да, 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 самите. Сцена. Прошла је још једна година. Поред свега овде влада позитива. На YouTubeu осећај је тако диван. Само кидај, све јачи сваког трена. Заувек најбоља балканска сцена. Сам да гледам и обузима ме среќа. Да, супер, онака рефрен. Мислам дека, да, рефренот го пее Џо, ќе речи тоа. Е, ти од село вака, така, да, од село сум и шо, има проблем, знам дека нема, ајде, пријатно со здравје. Значи, како што гледам, рефренот го пее Џота Фристајл и супер, онака, нежно испеан рефрен кој мислам дека го прати тука и Бака Прасе во самиот рефрен. Во текстот има вметнато зборови од претходната песна Балканска сцена во рефренот. Јер наша сцена постаје сѐ већа и већа, полако тимови се праве, баш су фенси. Сада најјачи на сцени је Тим Ленс. И када играш игрице можеш научити штошта, ако гледаш и ги плеера, Мастера и Коса, GTA, Fortnite или нешто друго, можеш гледати сајте како доминира сам Муџо. И ту е нугато пали најгледани стрим, у ролплеју фину, Fortniteu увек го носи тим, гледају га сви. Али кида и рајке, стримује, правите кеш, па купује Најки. За најбоље скечеве на Балкану си већ знате, чекамо хулигане из гимназије да се врате. Када треба фристајл баш лагано да се баци, градским превозом то брзо стижу најбољи ортаци. Балканска сцена. Да, супер, ете како што кажав. Каков впечаток имам? Имам впечаток дека буквално во песнава ги става, ама она искрено, дека во песнава ги става, да кажем, луѓе што му се него блиски, така да, онака како песна ми се допаѓа, да. Може да Сваког дана све нас више има. Балканска сцена. Прошла је још једна година. Поред свега овде влада позитива. На YouTubeu osjećaj je tako divan. Samo kidaj, sve jači svakog trena. Zauvek najbolja balkanska scena. Си сум ту, си сум ту, си сум. Па, не, можам да кажам дека слободно, ете, веќе рефренот ми влезе во глава, што мислам дека е добар, онака добар, да, стварно. Ту, еј, правимо најбоље клипове, изађе наполје, принкови најбољи, позови за топ контент in his life. Био је ко Ђоте, победио га на трави, кад у питању је паркур, он е мајстор прави, браћо Гајић, али чекај, да те пита брат, зашто Инстаграм рибе чоду блокују саки дан, еј. Слабин XX или Нига Илџић. Браво, реши, другара, реши, чода. Реши го, другар ти, браво. И предобре влогове и зна доста о шминци, Џумбо, Стусу, Глорија и само Петра довели су ге, саја сцена постала е светска. И сам знаш да на сцени је јан геза, и сам знаш да са YouTube-ом се зеза. На Балкану најбржи милион на Браво, го спомна Јанко, браво, значи го спомна Јанко, макар што не кажа премногу нешто лошо за Јанко, да, браво, браво. Другон теже институција, наче реш. Балканска сцена, сваког дана све нас више има. Балканска сцена, прошла је још једна година. Поред свега овде влада позитива, на YouTube-у осећај је тако диван. Само кидај, све јачи сваког трена, заувек најбоља балканска сцена. Некад нас је било мало, сад се броје милиони. Некад био један, сада три, и стижу многи. Чак и ако мислиш да си сам, на YouTube-у имаш нас. Тако да дођи, требаш нам, заедно смо балканска сцена. Овој дел претходно тука се што беше, најмногу ми се допадна оној мотивациски тука, тој мотивациски дел, тоа стварно, стварно ми се допадна многу, али она навистина многу ми се допадна тој дел. Можам да кажам најмногу од цела песна. Сваког дана све нас више има. Балканска сцена, прошла је још једна година. Поред свега овде влада позитива, на YouTube-у осећај је тако диван. Само кидај, све јачи сваког трена, заувек најбоља балканска сцена. Балканска сцена, сваког дана све нас више има. Балканска сцена, прошла је још једна година. Поред свега овде влада позитива, на YouTube-у осећај је тако диван. Само кидај, све јачи сваког трена, заувек најбоља балканска сцена. Многу добра песна, супер добра песна. За флоуто, за таквите работи, за оценки, не знам за што, за такви работи нема потреба да го оценуваме вака прасе, пошто се ни е многу познато. Можеме да оцениме само леви курац, десни палац и десно сметало. Шо ме спопаде денеска со тоа десно сметало и десни курац и десни палац? What the fuck, bro? What the fuck? Нема врска, искрено, ја на оценката на песната би дал една силна, силна, многу силна деветка, али цврста деветка за текст, за бит, за такви ствари, но морам да напоменам дека претходната балканска сцена ми се допадна многу повеќе, како што кажав, тој тука дел со мотивациониот дел каде што кажав ми се допаѓа најмногу во целата песна. Милиони прегледи се гарантирани на песната, да. Кој сака поздрави од следните видеа понатаму, нека коментира долу на ова видео и нека ме заследи на Инстаграм, Стефан Загадо со сите со мали. И не заборавајте да го лајкнете ова видео, да се спремите за да стигнеме побрзо до 5000 сабскрајбери. Уште 250 луѓе, уште 250. Ај сега све, украц! И да, тоа беше тоа, и доколку ви се допадна ова видео, лајкнете го за поддршка, и доколку сѐ уште не сте станале шејкерче, направете го тоа веднаш со стискање на сабскрајб копчето. А да, и не заборавајте да го стиснете ѕвончето што се наоѓа до сабскрајб копчето за да ви стигаат нотификации кога јас ќе пуштам ново видео. А да, и доколку сакате да знаете што се случува во мојот приватен живот и да гледате behind the scenes, не заборавајте да ме заследите на Инстаграм, бидејќи ќе гласате на моите сториња, да.